Сѐ уште нема појава на грип на територијата на Битола. Според информациите од Институтот за јавно здравје, во овој период од годината во Битола сѐ уште нема пријавени заболени од грип. Според информациите, грипот засега се има појавено само во северните делови на Република Македонија, односно најмногу заболени има во Тетово, Скопје и Куманово. Надлежните велат дека бројката е мала и очекувана за овој период. Споредено компаративно, макар да е рано за некаква анализа, меѓутоа податоците ги имаме за состојбата со изминатата период на истиот период, значи овие две недели, 41-ва, 42-ра, со минатата година, каде што имаме благо намалување, значи пад на пријавените, али во однос на 10-годишниот статистички епидемиолошки период кој се анализира, имаме зголемување. Тоа секако се базира и на подобриот начин на пријавување од страна на колегите, поголемата ажурност. Најголем број од луѓето што имаат грип се на возраст од 15 до 64 години. Бројките пак покажуваат дека грипот најбрзо се шири во градинките и во училиштата, кај децата на возраст од 5 до 14 години. Во однос на вирусолошката детекција на причинителот, кој тип циркулира во државава, досега осум хемиски материјали, биолошки материјали се доставени до Институтот за јавно здравје од цела територија, не е детектирано, значи, не е детектирано присуство, изолирано присуство на инфлуенца, ни од типот А, ни од типот Б. Вакцинацијата против сезонски грип е најдобра заштита. Институтот за јавно здравје дава препорака до сите лица со хронични заболувања и лица со состојби на намален имунитет да се обратат до најблискиот центар за јавно здравје или подрачна единица, за да добијат подетални информации за вакцинацијата против сезонски грип која веќе е во тек. Центарот за јавно здравје во Битола работи со три екипи во две смени. Заинтересираните можат да се вакцинираат од 7:30 до 17:30 часот, а цената на една вакцина е 400 денари.